Одборот за комуникација и координација со штедачите од ТАТ денеска реагираа на пресуда донесена од Основен суд Скопје 2 уште пред 6 месеци со негативен исход. Се жалат што за тоа не ги известило Сдруженијето на граѓани необештетени од штеделницата ТАТ. Судот е нашол за згодно за да го одбие тужбеното барање како образложение дека Сдруженијето нема активна легитимација да биде како странка во судскиот спор. Велат тужбеното барање било поднесено во 2005-тата, зошто судот тогаш не им кажал дека не можат да поднесат колективна тужба, а по тоа барање се одржуваат рочишта на секои 2 месеци. Зашто за овој период од 7 месеци не успеале да докажат пред судот кои се тужители од штедачите? Значи, каков абсурд. За иронијата да биде уште поголема, на сите штедачи и учесници во тужбата му се зедоја, да речемо, джебот по 500 денари. Во тој првиот наврат се собраа во Сдруженијето ич малку 1 милион денари, некаде 15.000 евра, сметано со се камата. Парите му се орочени. Тврдат дека Сдруженијето поднело барање до одборот на доверители кој не постоел. На штедачите за барањето им зеле пари кои, како што велат, се слеале во чекмеджето на Сдруженијето. Овде укажува судот дека тужител може да биде само штедач поединец, Александар Илиевски, Ристе Ристевски, господјата и така натаму, а не Сдружение. Сдруженијето не поседуваше конвертибилни сертификати. Ова требаше му се каже на штедачите, не го кажа. Крадешком сега му задржа уште по 350 денари. Како Одбор за координација и комуникација на штедачите доставиле предлог барања до Владата и Министерството за правда, од каде ги препратиле до Одборот на доверители, а истиот велат не постоел. Штедач сум во ТАТ, од почеток. Секогаш доаѓам, секогаш се контактирам со штедачите, никаква информација не добива ниту од стечајната, ниту од судот. Се плашат луѓето да дознат некоја информација, ништо, само чека. Изумре луѓето, чекат, значи до еден да не погубат нас. А тоа беше умешана државата. Кога Сонја капитулира, одма дојдоа од Скопје, ни дадоа книшки, после ни дадоа сертификати, сертификатите ни ги прекинаа пред време и само не малтретира. А јас комуницирам со адвокати во Шведска, се му ги достави, вика, имате право, тука државата мора, вика, тоа да ви го исплати. Луѓето собрани таму велат дека стечајната постапка ќе се води додека не се сведе на нула.